Денот Пи е математички празник кој што секогаш се празнува на 14 март. Кај нас во Македонија тоа датум 14.03, но во Америка имаме обратен формат на запис. Прво се пишува месецот, а потоа се пишуваат деновите и тогаш се добива форматот 3.14 или 3,14, а тоа е всушност вредноста на бројот пи заокружен на две децимали. Инаку, геометриското значење во евклидовата геометрија на бројот пи претставува сооднос на периметарот на дадена кружница со нејзиниот дијаметар. Бројот пи е познат уште под името Лудолфов број пи или Архимедова константа и претставува ирационален број, односно тоа е бесконечен, непериодичен децимален број. Тоа е во врска со бројот пи, зошто го празнуваме овој празник, кој се празнува во многу училишта насекаде во светот, така и во нашето училиште ние направивме една убава активност со учениците од шесто до девето одделение, под мое менторство во школскиот двор сликовито го прикажаа бројот пи. Исто така, другите наставници од математичкиот актив во своите кабинети направија свои изработки, како и одделенските наставници со своите изработки придонесуваа за одбележувањето на овој математички празник. Така, а учениците го знаат ли значењето на Да, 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 секако. Ние тоа го учиме во редовната настава по математика. Во шесто одделение не се изучува, но учествуваа ученици од додатна настава кои се напредни во учењето и тие веќе знаат за значењето и користењето во формули на бројот пи. Колку вкупно ученици се? Околу тридесетина ученици.